Сите жени и мажи со наполнети 65 години кои не ги исполниле условите за пензија и немаат ниту еден ден работено, годинава ќе добијат државна пензија. Но ова нема да се однесува за оние кои се во брак или живеат во вомбрачна заедница, а нивниот партнер веќе користи пензија. Оваа категорија на граѓани, според владата, не е социјално загрозена и нема да можат да добијат социјална пензија. Законот за социјална сигурност на старите лица стигна во собранието и за него ќе се гласа по скратена постапка. Во него се предвидува државната социјална пензија да изнесува 6000 денари месечно и еднаш годишно да се усогласува со трошоците на живот. Условот за добивање е лицето да е државјанин на Македонија и да живее тука во последните 15 години. По реакциите, владата го тргна и условот лицето да има барем еден ден работен стаж. Еве кои други услови треба да бидат исполнети. Лицето да нема во собственост имот и имотни права од кои може да се издржува, да не е корисник на пензија или вид на исплата по основ на старост, инвалидност или издржување од друга држава и да не е остварило приходи по сите основи во последните 3 месеци пред поднесување на барањето. Тие што ќе добијат социјална пензија ќе имаат право и на надоместок за грејење во висина од 1000 денари од октомври до март. Нема проценки колку лица ги исполнуваат условите, ниту колку пари ќе се одвојуваат од буџетот, а токму на тоа предупредува и опозицијата. Ова е старо ветување на власта, но не се наведени никакви финансиски импликации. Затоа сметаме дека е крајно популистички. Се манипулира со социјално ранлива категорија за добивање на гласови пред изборите. Социјалната пензија нема да ја исплаќа ПИО, туку центрите за социјална работа. Минималната пензија што фондот за пензиско ја исплаќа за лицата кои работеле најмалку 15 години изнесува 8800 денари, односно само 2800 повеќе од новата социјална пензија.